Секој трет граѓанин во Македонија е со прекумерна тежина. Од 90-та до 2022 година процентот на обезност кај населението се зголемил за 113%, покажуваат последните истражувања на Светската здравствена организација. Ваквата тенденција е нотирана и во Центарот за справување со обезност, вели раководителот доктор Недеска Минова, каде е зголемен бројот на пациенти. Причината за тоа ја гледа во достапноста на премногу нездрава храна, прекумерно консумирање на истата и физичка неактивност. Според неа, обезноста која веќе има епидемиски размери особено е алармантна кај малолетната популација, која се повеќе го има овој проблем од кој страда целиот организам. За жал, тоа се случува и во детската популација, што е многу поалармантно за разлика од возрастната популација, бидејќи децата кои што се справуваат со проблем дебелина, понатаму стануваат во текот на животот наши пациенти. Ова е мултисистемска болест, страда целото тело, започнувајќи од коскено-зглобниот систем. Најголем дел од овие пациенти во текот на животот развиваат дијабетес мелитус тип 2, имаат покачен, односно нерегулиран крвен притисок, кардиоваскуларни компликации. Од отворањето на овој центар, каде најтешкиот пациент во моментов има 210 килограми, досега се направили 800 прегледи, а половин од нив се појавили на контролен преглед, што е позитивен тренд според Недеска Минова. Сепак, покрај упорност и волја за лечењето на дебелината како болест која е хронична и тешка за лекување, потребни се и пари, оти фондот не го покрива лекувањето. Недеска Минова вели дека како центар прават кампањи за подигање на свеста, но решението го гледа во создавање на национална стратегија. Како завршуваат овие пациенти? Се судруваат со проблем со терапија. Терапија има, фармаколошка терапија постои, меѓутоа не е натовар на фондот. И тоа пациентите треба да го сносат од својот буџет, а тоа не е малку. Како поддршка е потребно да имаат план за исхрана, кој што е направен од професионалци, нутриционисти, кои што исто така приватно ги плаќаат, и структурирана физичка активност, која што исто така треба некој професионалец да ја направи, а тоа за жал е све недостапно од страна на државата. Според податоците на СЗО, најобезна нација во светот е Американска Самоа, каде дури 3/4 од возрастните се смета дека имаат прекумерна тежина. На островите Тонга и Наури во Тихиот океан исто така 70% од населението има прекумерна тежина. Во последниве 3 децении во Европа со помала стапка на обезност можат да се пофалат Франција и Шпанија, додека пак ситуацијата во Британија и САД е загрижувачка.